Здраво, здраво. Јас сум Зоран Сагиновски, како што знаете, учесник во реалното шоу во Оган. За денешниот ден, значи јас примив едно мени кое сметам дека е интересно. Доколку вие мислите може да го смените и да направите комбинација. Како предјавине би направил поташ од брокула и додатен зеленчук, а како главно јадење би направил печење од јагнешко месо со компир и за десерт би направил сутлијач со овошје. За почеток, значи, пред да го приготвиме предјадењето, значи, земаме едно тенџере, значи, не ни требаат даски во моментот, одиме на варијанта рендење, го земаме дел од зеленчукот кој ја оплеменува целата таа супа од брокула, а тоа е, значи, морков, кој предходно го исчистивме и убаво го измивме. За потажот не е многу битно како се прави, значи, зеленчукот, дали е сецкан или рендан. Ја во случајот би го изрендал. Доколку вие сакате, можете, значи, онака чисто за тренинг да си го исецкате, да видите до каде се вашите можности и способности. Значи, земаме рендаме морков, рендаме по голема количина целер која го оплеменува целиот тој момент. Рендаме на крупниот дел. Потоа земаме една главица кромид која исто така е рендаме. Или кажав, кромидот не е битно дали е сецкан или рендан, зашто е поташ, се добро се блендира. Ова се основни продукти кои, значи, може да бидат основа скоро на 70-80% од сите видови на супи, значи целер, пашканат, кромид и лук и морков се основните намирници кои даваат убав момент, а основата е друга приказна, значи може да биде брокула, може да биде компир, може да биде целер, може да биде месо. Потажот е, нели, густа супа, би рекол. Ставаме малце пашканат и зеленчукот ни е веќе спремен за да го малце пропржиме и го пушти онај шмек кој е потребен за супата. Ставаме тенџерето на оган. Предходно земаме малце маслиново масло. Ставаме во тенџерето. Оставаме на оган. Земаме една дрвена лажица и сето тоа го оставаме убаво да се пропржи. Во друго тенџере, значи на страна, ставаме вода. Во водата додаваме, значи, коцка од зеленчук, каде што правиме фонд кој ни е потребен за супата. Може и оваа супа да се направи и со обична вода, но вака е по богат вкусот, значи, за оваа супа. Ова е само ради шмекот, малото пропржување, зашто, нели, се вари, тој си иди до израз. Земаме од фондот, кој, нели, кажавме дека го направивме за супата. Долеваме, значи, ние би приготвувале во моментот за 4 особи, со тоа што оставаме некаде околу литар вода. Значи, кога веќе ставивме коцка од фондот во супата, земаме брокулата, која исто така предходно убаво ја измивме, ја разделивме на цветови, и ја ставаме да се вари во смесата која, значи, ја приготвивме од зеленчуци. Нели, брокулата доминира затоа што е поташ од брокула. За некаде 4 особи е некаде
околу килограм, пола килограм брокула, значи за да излезе онаков убав поташ. Ставаме уште малце течност. Откако ја ставивме брокулата во тенџерето, значи земаме, даваме малце сол. И ставаме неколку зрна бибер во зрн. И сето ова го оставаме, значи вака и го покриваме. Некаде отприлика околу 10 до 15 минути за да се свари и биде спремна за да ја изблендираме во процесор. Брокулата, нели како што рековме, поминае 10 минути 15, не треба многу време, значи за да се свари. Ја земаме и ја носиме на работната површина каде што работевме предходно. Ја ставаме тука. Го земаме блендерот. Значи внимателно за да не се испрскаме. Брокулата е мека. Не треба нешто многу да се блендира. Има многу убав зелено-портокалов моментни знезе, кои дава посебна естетика на самата чинија, значи. Доволно е. Густината е одлична, значи, затоа се вика поташ. Одиме на моментот да ја зачиниме или оплемениме, каде што ставаме, значи, на крај мешан зачин. Оваа супа не сака многу да се зачинува, нели? Ставивме мешан зачин. Ставаме малце сол. И ставаме мешавина на бибери. Значи зелен, црвен и црн бибер. Кој го ставаме на крај за да дојде онаков малце пикантен вкус на чорбата. Замешуваме. Убаво. Ја пробуваме за вкус, нели? Се пробува на овој начин, значи не смее да се трпи директно од супата, затоа што во устата имаме такви бактерии кои можат да предизвикаат брзо расипување на супата. Значи земаме со котлачата, ставаме на лажица. Значи супата во принцип е направено правилно кога би се погодил идеалниот вкус на самата супа. Значи, сега мислам дека фали сол, по моје мислење. Не мислам, него не сум сигурен. И додаваме уште малце од мешаниот бибер. Да има онаков поштар вкус. На секое пробување, значи, користиме нова лажица. Затоа што професионално, нели, повторно. Тоа е тоа. Значи, кога веќе супата ја зачинивме како што треба, одиме на моментот на сервирање на супата, каде што ставаме во еден тајнер, некаде за една порција се потребни 3 кутлачи. Се доволно како онакво пред јадење. Значи може да забележите колку има добра густина. Земаме јогурт за да ја освежиме малце оваа чорба, значи и да направиме убав декор на самата супа. Ставаме значи повелете, уживајте.
водата која претходно ја спремивме нели за потажот, фондот од зеленчук. Додаваме неколку листови ловоров лист. И го земаме јагнешкото месо, нели? Ставаме ловоров лист. Го земаме јагнешкото месо кое значи е од предниот дел на јагнето. Го исековме на парчина порцијашки значи. И го ставаме да се свари претходно. Пред да се печи. Тоа е многу добар начин на приготвување на јагнешко за да биде кревко јагнето. Убаво. Значи пред да се печи, да се обари убаво. Од водата која се вари јагнешкото може да се направи добра супа од јагнешко. Го оставаме јагнешкото да се крчка, нели, да се вари со ловоров лист и бибрево зрно. И додаваме малце од зеленчукот кој ни остана при подготовката на потажот. Значи ставаме малце пашканат. Ова го ставаме само ради момент да сите оние кои не го обожаваат мирисот на јагнешкото, малце го разбива. Значи ставаме малце пашканат, ставаме парчина крупно исецкани кромит, ставаме морков малце, лукче и целер. И ова го ставаме во заедно со јагнешкото да се крчка. Јагнешкото да биде добро варено, значи му е потребно некаде околу 1 час приближно, значи за ова јагнешко, зашто беше прилично младо. Значи зависи од јагнето, ние пробавме доволно меко месото и спремно за да го направиме, да го спремиме за печење. Значи земаме една тава која ја намрсуваме, значи со маслинов зејтин. Потоа земаме компири кои сакаме да ги печиме заедно со јагнешкото. На компирите му се потребни некаде околу 40 на минути време, што е идеално на пример за и за јагнешкото за заедно да се укомпонираат. Иначе може доколку му е потребно подолго време на месото, значи може да се испечи месото и во даден момент да се стават компирите да се печат или она што сакаме да го користиме како зеленчук. Земаме компирите, ги сецкаме на коцки поголеми. Ги ставаме како подлога во тавата. Вака исечениот компир го зачинуваме со мешан бибер, нели како што рековме. Ставаме малце мешан зачин. И ставаме малце сол. И ставаме во овој случај малце чубрица која му дава посебен вкус на компирот. Нели чубрицата е специфична. Го земаме нели месото. Го ставаме врз самиот компир. Многу е кревко мевцето. Имаме тука и одделот од бутот, од реброто, од самата плешка. Земаме и го зачинуваме само по себе. Ставаме малце мешан зачин врз. Во водата, нели, во фон го варевме месото, каде што си прима сол. Ставаме сол. И правиме микс на зачини, кои би оделе во комбинација со јагнешко. Ставаме лажица розмарин, пола лажичка нане и ставаме, значи, малце крупна сол.
и додаваме од мешаниот бибер. Го мешаме или го толчиме во ванџето, да розмаринот, солта и нането убаво се искомпонираат и бидат рамномерни. Пред да го ставиме во тавата за печење, значи земаме од фондот, нели како што се, каде што се вареше јагнешкото месо, и налеваме во тавата да всушност малце компирите и примат. Може да се стави и од зеленчукот, значи целерот кој го варевме. Земаме од зачинот, кој нели го измешавме, неколку типови на зачин. Значи нарасуваме врз и компирите и месото. Значи ова го вртиме и од другата страна. И од другата страна исто ставаме. Кога веќе вака ни е спремно, го ставаме на температура од некаде околу 200 степени. 40 минути, како што рековме, нели? Му е доволно време за да се испечи заедно со компирите и месото. Како што кажавме, значи ни помине 45 минути од кога го ставивме јагнешкото. Значи го вадиме и може да преминиме на моментот на сервирање на главното јадење. Ставаме од компирот во чинијата. Централниот дел, значи, го запазуваме тој момент, во центарот на чинијата, од едната страна. Ставаме 4 до 5 компирчина, кои ги ставаме во форма на круг, полукруг. Е, вака. Го земаме ова идеално пуче, значи за една убава порција, која го ставаме, значи, во чинијата на средина и врз самите компири. И ставаме од морковот кој, или го користевме за варење, го исековме на ленти за да разбија малце монотонија на тајнерот или бојата. Секогаш е убаво да се игра во три бои или повеќе бои, значи добро искомпонирани. Кога ги ставивме морковите, ставаме и малце од сосот кој се приготвуваше самото јагнешко месо и компирите заедно. Поливаме малце на бурчето и ставаме по оболот на тангера. И ставаме од зачините, значи кои ги мешавме нели претходно пред да почнеме да ги консервираме јадењето. Јадењето е веќе спремно. Пријатно јадење и уживање. Да го почнеме да го спремаме десертот. За десертот, значи, земаме едно малецко тенџере, во кое го додаваме оризот. Земаме во оризот, значи, може да се стави по желба кора од лимон, кора од портокал, ние во случаја ставаме кора од цитрон. Само он е жолт дел, за да го пушти мирисот, да го смени вкусот на она некластичен сутлијач. Се разбира ова, при даден момент се
се вади, не стои, значи ова е само при првиот, првата процедура. Или во случајов ставаме онака два прсти вода во тенџерето и да се проврија со, со вода. Значи налеваме топла вода. Како што рековме, не многу. И го ставаме на, на температура да самиот ориз прими малце од мирисот на цитронот и да се прими од водата и од влагата. Како што рековме, нели, кога 50% од водата ни се намалува, го вадиме цитронот. Значи, мириса фантастично. Го додаваме шејкерот. Шејкер значи е по, по желба. Јас почитувам по благом, значи може да се користи и кафе, а в шејкер ние во случајот користиме бел. Убаво промешуваме. Потоа го додаваме млекото. Се разбира, мегле, нели? Некаде одиме со 4:1 течност во соодност на тоа што сме ставили ориз. Во самото тенџере додаваме карамфилче. Не додаваме многу затоа што има интензивен мирис. Ставаме ванилин шејкер. И ставаме цимет. Циметот е мелен. Циметот со оризот во комбинација е одличен. И сето ова вака убаво го оставаме на, на тивка температура некаде 20 минути да си се крчка и оризот убаво свари. За тоа време, додека ни се вари нас оризот, ние можеме да го приготвиме овошјето кое ни е потребно за овој сутлијаш, нели? Рековме дека го правиме со на база на овошје. Земаме, нели, овошјето први убаво, зашто лушпата на температура не е убава кога се вари. Значи би останала, би идела таа до израз, значи убаво ги лупиме. Додека исто ни се прави оризот, значи во посебна здела ставивме рум и суво грозје, кои го ставивме некаде 30 до 40 минути или додека ни се свари оризот, значи да, да си прими сувото грозје од румот. Ставивме и екстрат од ванила. И сето ова убаво го сечиме на коцки кои при јадењето, значи нема да ни прават проблем, него онака само би се топеле. Оризот ни е, нели, спремен некаде околу 70%. Готов. Го додаваме, нели, овошјето. Јаболкото и крушата. И сето тоа убаво го мешаме заедно со оризот. И го додаваме румот, ванилата и сувото грозје внатре. Автоматски бојата се менува, значи со самото ставање на румот, ванилата и сувото грозје, значи добиваме малце потемна боја. Во всушност оризот ни е готов, значи можеме да преминеме на моментот на сервирање. Како што кажав, јас го сакам малце потечен оризот. Значи не го сакамо на суп, затоа што кога го ставаме во фриждер да се лади, за сервирање, значи, ставаме, земаме една чаша, која користиме во случајот за, за сервирање на суплијашото овошје. Зедовме, значи, како е, оно што рековме дека не постојат правила,
при текот на подготовката, значи добивме идеја да ставиме и свежи малини во самиот десерт, за да се разбија бојата или вкусовите да се измешаат од јаболкото, крушата и малината. Значи сите се такви красати вкусови и убави вкусови кои значи нема да направат грешка во тој момент. И тоа што ставаме во чашата неколку лажици од оризето, јаболко и круша, некаде на средината, значи ставаме по ободот на чашата неколку малинки, значи нема врска дали се може да биде ова изблендирано во пюре форма, значи во случајот ние го правиме како изненадување на оние кои би го конзумирале во случајот. И ставаме од чоколадото, значи онака чоколадото тимет. Десертот вака приготвен, значи не е спремен за сервирање, затоа што кажав дека јас овој десерт го конзумирам младен. Значи го оставаме вака некое време, зашто не е добро од, значи 45 степени да се стави на температура од 4-5 степени за фрижидерот. Значи го оставаме првин на собна температура да се излади и да се акумулира, значи да направи некоја средна температура и потоа го ставаме во фрижидер, значи да се излади. Има одлична температура. Значи е ладен, многу е битно да е ладен и самата малинка си го пушти својата боја, значи нишчинијата. Со овој десерт, значи го завршуваме денешното мени. Се надевам дека ви се допадна. Се гледаме на реден пат.